Со символично засадување на дрвце денеска во Битола беше означен почетокот на кампањата Ден на дрвото, која годинава се организира под мотото „Засади успех“. Голем број битолчани од сите општествени сфери присуствуваа на денешниот старт на кампањата. Пред големата 16-та акција на Ден на дрвото, а веќе од 2008 година се одржува акцијата, ние ќе засадиме сега во следната акција успех. „Засади успех“ е мотото на следната 16-та акција, затоа ги повикуваме граѓаните на Битола и на околните места да гледаат во информација на медиумите кога ќе биде соопштен денот на акцијата, наскоро ќе биде соопштен, и масовно заедно со нас да засадат иднина. Оваа кампања има целосна поддршка од Општина Битола, која преку своите проекти напорно работи за заштита и унапредување на животната средина. Чест ми е што во име на Општина Битола можам да ја поздравам оваа акција и заедно со колегите од Советот на Општина Битола да учествуваме и, како и секогаш, да ја дадеме својата поддршка на една ваква убава идеја која што, освен што е применлива на дело и функционална, нели, остава траг во природата, влијае и кон врз идните генерации за подигнување на свеста. Оваа година мотото е „Засади успех“, значи во сите изминати години и во сите заеднички 15 досега спроведени акции сме стигнале до фазата кога веќе можеме да зборуваме за успех. Денеска символично првото дрвце го засади актерот Петар Горко, овогодинешниот добитник на наградата „4 ноември“. Засадувањето е исто како основање фамилија, така да, засадувајќи успех, јас како добитник на Четвртоноемвриската награда, навистина се гордеам што сум повикан да бидам дел од оваа акција сега пред Гуваме за следните генерации. Пензионерите од градот исто така ја поддржуваат оваа акција, а денешната прилика ја искористија да испратат апел до младата популација. Бидејќи ние пензионерите најмногу се движиме по шеталиштето, да не ги кршат оние дрвца кои што се засадуваат. Секое скршено дрвце, знајте, дечки, знајте сите луѓе дека секое скршено дрвце е слично како да се убил еден човек. Може и повеќе од тоа. Кампањата Ден на дрвото годинава се организира по 16-ти пат, а на територијата на Република Македонија е планирано да се засадат околу 3 милиони садници.